Почитувани, и скоро по 3 години владење на СДСМ и ДУИ, рамковните фантомски административци се уште земаат плата од државата, а не одат на работа. Ништо од ветувањата дека проблемот ќе биде решен. И сега министерот Манчевски, кој не убедуваше дека ќе го реши проблемот, а не го реши, како ќе не убеди дека овие административци, кои државата годишно ја чинат, речи си 5 милиони евра за неработење, нема да добијат К-15. Како ќе се погрижи колективниот договор да не важи за нив? И уште поважно, зошто овие луѓе, од кои најголем дел се во странство и таму работат, а земат плюс македонска плата, се уште се државни службеници? Како да му веруваме на Манчевски, кој тврдеше дека администрацијата е партизирана, дека е преполна, а сега секојдневно фрчат нови огласи, токму за вработување во државниот сектор. И тоа предизборно се објавуваат по неколку нови огласи дневно. Само за подсетување, токму тој, истиот Манчевски, на 23 февруари 2018 година изјави, цитираме: "Превработена администрацијата и нема веќе никој да се вработи. Што се смени од тогаш до сега и како наеднаш има потреба од нови вработувања?" Или предизборно, нештата се поинакви. Притоа сакаме да го подсетиме министерот Манчевски дека со новата методологија која ја представи Европската Унија, реформите во администрацијата се важен услов во процесот на преговорите. Како оваа власт планира да преговара, кога наместо да прави реформи, продолжува со партизација на администрацијата? А кога сме кај Европската Унија и преговорите, да го подсетиме министерот и дека клучно е владењето на правото и законот треба да важи подеднакво за сите. А законот вели: 3 дена ако не се појавиш на работно место без образложение, автоматски добиваш отказ. Укажуваме и на правилата во европските држави за испраќање на лажни плати и за непочитување на закони има одговорност. Благодарам.